Почитуван председател на Влада на Република Македонија, господин Зоран Заев, почитувани присутни министри од Владата на Република Македонија, почитуван народен правобранител на Република Македонија, високи представници од меѓународните организации, почитувани раководители и представници од на институциите принадлежните министерства, представници на владените организации и издруженија на лица со попреченост. Согласно одлуката на Владата на Република Македонија за формирање на национално координативно тело за имплементација на Конвенцијата на Обединетите нации за правата на лицата со попреченост на Република Македонија од 17.4.2018 година и решението за назначување председавачи и членови на националното координативно тело од 5.6.2018 година и отворам оваа свечена конститутивна седница на националното координативно тело при Владата на Република Македонија за имплементација на Конвенцијата на Обединетите нации за правата на лицата со попреченост на Република Македонија. Конституцијата и формирањето на ова тело при Владата на Република Македонија е обврска на државата со самиот акт на ратификација на Конвенцијата од страна на Собранието на Република Македонија во 2011 година. Денес, согласно член 33.1 од Конвенцијата, Владата на Република Македонија го формира ова тело, кој ќе представува извршен механизам за имплементација на принципите зацртани во истата и ќе работи на реализација на сите области кои се однесуваат на лицата со попреченост од стратегијата на владата за градење општество за сите на постулатите на еднаквост. Очекувани сме и според член 33.2 и член 33.3 од Конвенцијата да се формира и тело за мониторинг на имплементација на Конвенцијата, кое ќе биде независно и во рамките на Канцеларијата на Народниот правобранител на Република Македонија, за која цел Владата на Република Македонија преку Министерството за финансии одобри средства за тројца вработени кај омбудсманот, кои ќе работат нова проблематика, а ќе биде составено од релевантни невладени организации од оваа област. Со тоа, Република Македонија ќе ја реализира обврската за формирање квалитетен механизам за спроведување и следење на Конвенцијата според насоките од истата. Ова национално координативно тело ќе има задача одлучно да пристапи кон унапредување на сите сегменти на животот и развојот на лица со попреченост во Република Македонија преку директна интервенција во законските и подзаконски акти и регулативи и нивна имплементација во соработка со државните и странски институции и организации согласно европските и светски принципи за оваа област и Конвенцијата на Обединетите нации. Телово ќе делува исклучително во рамките на насоките од Конвенцијата, но приоритетите за сегментите на делување ќе бидат на предлог на телото за мониторинг и релевантните невладени инвалидски организации во него. Од 9 до 11 септември делегацијата составена од представници на Владата на Република Македонија, кои се дел од ова координативно тело, како и представници од Министерството за труд и социјална политика, во чија надлежност е оваа област, заедно со останати членови на делегацијата ќе присуствуваат на 20-тата сесија на Комитетот за правата на лицата со попреченост на Обединетите нации во Женева на интерактивен диалог по однос на испратениот иницијален извештај од страна на Република Македонија за нејзиното спроведување тука. Работата, задачите и успехот на ова национално координативно тело представува директно исполнување на принципите и обврските на државата кон европските стандарди и ЕО интегративните процеси од оваа област.